Во изминативе три дена, лекарите од итните медицински служби лекувале главно прејадени пациенти. За велигденските слободни денови, најмалку 300 жители од регионот побарале лекарска помош, како последица на консумација на преголемо количество храна. Изминатиот празничен викенд помина со зголемен обем за работа за службата за итна медицинска помош. Најчесто пациенти беа пациенти со воспаление на желудникот, најчесто од, најверојатно, преобилната исхрана после празничните пости. Наша препорака за пациентите е да внимаваат со исхраната, со конзумирањето со алкохол за престојниот првомајски празник и да консумираат повише овошје, зеленчук, течности. Ова е разбирливо ако се знае дека храната која за Велигден се служи на трапезите е исклучително вкусна, но и тешко и калорична. Колку за илустрација, едно јајце содржи 80 калории. Само 100 грама јагнешко во себе кријат над 220 калории. 100 грама сирење имаат дури 370 калории. Пециво од брашно 250, исто толку има и во едно парче торта. Ништо помалку калоричен не е ниту алкохолот. Во една чашка ракија од 50 милилитри има над 90 калории. Едно пиво од 0,5 содржи 250 калории, а една чаша вино 178 калории. Ако е изедено само по 100 грама од сите наредени производи, плус една ракија и едно пиво или вино, значи дека со еден оброк во организмот се внесени над 1600 калории, што е речиси колку дневните потреби на еден организам. Секако, голем е бројот на оние кои изеле и многу повеќе од наведените количини, што се потврдува и со бројот на лекарски интервенции.